Виде директор како трајно решение или времена должност. Ке добијат ли вршителите на должност директори решенија за директор на јавните предпријатија, училишта и општинските установи? Новата локална власт во Штип изврши промена на повеќето директори, при што секој од нив доби функција виде директор. Законот за јавни предпријатија вели дека функцијата виде директор може да се врши 6 месеца, но бројни директори со години се на оваа функција. Во Штип први вршители на должност добија токму јавните предпријатија, каде истите функцијата ја вршат веќе 7 месец. Дали и кога виде директорите ќе добијат решенија, го прашавме првиот човек на Општина Штип, градоначалникот Иван Јорданов. Па принципиелно сите функционери на локално ниво добија, еве да кажам, должност да бидат веде вршители на истата таа должност, односно да имаат можност најпрво да се докажат, да покажат што знаат и умеат, и нормално дека во текот на наредниот период кога ќе се изготвуваат решенијата, односно кога ќе се распише оглас за назначување на директори на локалните институции, дека најглавен критериум ќе има тоа што се покажале во изминатиот период, како ги обавувале своите работни задачи, тоа ќе биде главен критериум заради кој што ќе се изврши назначување на директори со решение. Дека ова е се поактуелен проблем, алармира уште пред неколку години од Антикорупцијска комисија. Според нив, именувањето на оваа функција не се користи за да се надмине некоја временска состојба, туку се користи како да е редовен начин за поставување директор. Назначувањето вршители на должноста без почитување на законот, кој предвидува избор по пат на конкурс и обезбедување фер конкуренција, овозможува високо политичко влијание на место поставување квалитетен кадар. Во однос на ова, Јорданов вели дека конкурс ќе се распише во следниот период. Во текот на наредниот период. Се уште немаме прецизирано временски период, но се надевам дека во наредниот период сето она кое што го имаме испланирано ќе биде проследено со јавност. Останатите институции во Општина Штип кои се под надлежност на локалната самоуправа се уште имаат виде директори, кои на својата времена функција се од 2 до 4 месеца. Според Јорданов, истите ќе имаат можност да се докажат во следниот период, се до објавувањето на јавните конкурси.